Ковачевски и Ахмети се првите кои треба да ги ставиме на полиграф затоа што 7 години не лажат и крадат. Тие не можат да го решат проблемот со корупцијата затоа што тие се изворот на истата. Поранешниот министер за финансии Џевдет Хајредини нема дилема кои треба да бидат првите двајца врз кои ќе се примени оваа метода. На денешната дебата за интегритетот на граничарите и начинот на неговата проверка, Хајредини додаде дека сме сведоци како секој ден овие двајца политичари лажат и манипулираат со народот и сега не убедуваат дека составање на полиграф на службениците ќе го решат проблемот со корупцијата. Овие двајцата прво. Значи, Ковачевски и... Не, ова не е ни сарказа, ни иронија, ни демагогија. Ја ја викам од таму и Али Ахмети. Јер тој вика, полиграфот е контрола дали лаже човекот. Па ние сме сведоци дека секој ден лажат, тие самите. Можеме примери колку сакаш да земам. Џевдет Хајредини рече дека полиграфот е добар начин да се утврди корупцијата на граничните премени, но не верува во искрените намери на власта да го реши проблемот со беззаконието. Со него се согласи и експредседателката на антикорупцијска Билјана Ивановска, која рече дека нема проблем да се стават политичарите на полиграф, но за да профункционира системот потребна е и проверка на граничарите, затоа што на тој начин ќе се намалат загубите во буџетот. Па дури и тие нека се стават, се поддржувам нека се стават тие на полиграф. Нема проблем, меѓутоа, дајде да функционира системот. А дали се пресметките точни или не, да приходи во буџетот, таму имаше пресметено колкави се загубите. Автоматски тие загуби, нема да бидат загуби, туку ќе бидат приходи на буџетот. Експертите на денешната дебата за интегритетот на граничарите рекоа дека ставањето на административците на полиграф може само да го ублажи проблемот со беззаконието, но не и да го реши затоа што таа е во повисоките ешалони во државата. Националниот координатор за граничното управување Владимир Пивоваров оцени дека ситуацијата со корупцијата на граничните премени од осамостојувањето на државата до денес остана нерешена, укажувајќи дека генерално корупцијата на граничните премени тангира два фундаментални сегменти по државата, а тоа се безбедноста и економијата.